Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. Музика, оро, насмејани лица, традиција преточена во вештите раце на македонската жена. И оваа година беа главниот предзнак на манифестацијата Бабина баница во селото Цера, Македонска каменица. Во организација на општината и Сдруженијето на пензионери од Македонска каменица со техничка поддршка на културно-информативниот центар Романса и оваа година на манастирскиот комплекс Селенец во селото Цера се одржа традиционалната манифестација Бабина баница 2019. Традицијата продолжува и ќе ја шириме традицијата затоа што единствена цел ни е оваа традиција да се пренесе и на идните генерации со цел да го зачуваме нашето богатство. Звуците од гајдите и тапаните и оваа година ечеа најленец. Песните и орото, кои што ги разиграа срцата и душите на присутните, се испреплетуваа со спомените од еднодамнешно време, со чувство и ветување дека традицијата ќе продолжи. Освен забавниот дел, манифестацијата Бабина баница има и надпреварувачки дел, вели претседателката на Сдруженијето на пензионери на Македонска каменица Јаворка Соколовска. Кулинарскиот дел е од надпреварувачки карактер и се содржи во месење, сукање и печење на стар традиционален начин под вршник. Да, манифестацијата има надпреварувачки карактер во вкус, во квалитет. Нормално има комисија од 3 члена кои ќе изберат 3 најдобри екипи. А секоја екипа со свој специфики во начинот на приготвување на баници. Јадранка Деспотова, како учесничка во екипата од Македонска каменица, вели дека она што го научила од својата мајка и баба, го пренесува и на своите деца. Таа 4 години учествува на оваа манифестација, 3 години го освојува првото место. Јадранка ни го каже и рецептот за замесување баница. Подготвуваме брашно, ставиме сол, малку квасеци со млака вода, замесиме и почне да сукаме. И сукаме и после налагаме со сирење и со зејтин. И ја ложиме така. За убава и вкусна баница не е доволен само рецептот. Вештината се стекнува со годините, а многу е битно и поднебието каде што се подготвува, како и од потеклото на состојките, вели Блашка Стаменкова, која што на оваа манифестација е присутна веќе 8 години. Прво како учесник, а сега и како оценувач на баниците. Да, се разликува од другите места. Воздухот ле, така не научиле старите и ние од нив зедоме. Од бабите, од мајките и зедоме ние сега и ги учиме и нашите деца. Традицијата продолжува не само во вкусно подготвените бабини баници, продолжува и во рачно изработените носи, кои што ги носе и граорците од Сдруженијето на пензионери од Македонска каменица, а кој што има и свој настап пред присутните гости на манифестацијата. Се това на раце изработено од каено, со врна, со преден вапцувано, со чипчи, се тие работи, чорапи на раце плетено, јас сама си ги измислих. Има посебно за машти чустеци, на шијата се носат, плетат се, тука најлеко се везе, това е се на раце плетено, со мониста, шушарки се. Посетителите задоволни, ги имаше над 5000. Гости дојдоа и од Србија и од Бугарија. Некои беа тука за прв пат, некои редовни секоја година. На манифестацијата Бабина баница сум редовен посетител, може да се каже дека 100% посетител и додека ме држат нозете и понатаму ќе доаѓам на таа манифестација. Бидејќи е од многу, како да кажам, од таков тип, да може човек да се дружи, да стекне нови пријателства, познатства и така натаму. За најдобро приготвените баници, општината и годинава обезбеди пригодни награди, а за сите присутни беше послужен и традиционалниот манастирски ручек. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk.